Во финална фаза е изградбата на новата градинка во кругот на касарната. Како што вели министерката Шахпаска, градинката е градена по најсовремени стандарди за згрижување на деца од предучилишна возраст и со неа општината ќе го реши проблемот со недостиг на сместувачки капацитети. Ова е оценката што ја даде по увидот и обиколката министерката Шахпаска. Министерството за труд и социјална политика има тесна соработка со единиците на локална самоуправа и доказ за тоа е причина денешната посета што ние направивме на општина Струмица. Имено, во моментот се градат две градинки, од кои што едната е изградба на втор клон од градинката Детска радост, со што градинката ќе се прошири со дополнителен капацитет од 55 места, односно две групи за деца до возраст од 0 до 2 години и другите две групи ќе бидат за деца од 2 до 4 годишна возраст. Бевме на увид на градежните работи, таа е во финална фаза и многу брзо се очекува да биде ставена во функција, односно да овозможи враќање на децата од првиот клон во градинката со што капацитетот ќе биде 165 дечиња. Средствата ги обезбедува Министерството за труд и социјална политика во износ од 16 милиони денари. Меѓутоа, она што уште е позначено е изградбата на ова импозантна, да речам, нова градинка во општина Струмица, која што ќе има капацитет од 307 деца. Оваа градинка е целосно финансирана со грант од Светска банка преку проектот подобрување на социјалните услуги. Во градинката ќе има 17 занимални, од кои 4 ќе бидат за деца од 0 до 2 годишна возраст, а останатите 13 за децата од 2 до 6 годишна возраст. Износот на средствата кои што се необходи за да се финализира оваа градинка, заедно и градежните работи и опремата, е некаде околу 125 милиони денари. Како што вели министерката Шахпаска, градинката кај поранешна касарна е во финална фаза и многу брзо се очекува да биде ставена во функција, односно да овозможи враќање на децата од првиот клон во градинката, со кој капацитетот ќе биде 165 дечиња.